Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во новото издание на Доктор Митов советува. Емисија посветена на здравствената едукација и на промоцијата на јавното здравје. Денеска разговараме за микробиом. Доколку не сте слушнале за тој термин, нека не ве изненадува. Микробиом е релативно нов термин во медицината. Иако порано знаевме за бактериите во нашето тело, нивната вистинска улога се чини дека ја откриваме токму во последните години. На таа тема денеска разговараме во нашата емисија со познатиот македонски педијатар доктор Сајковски. Најнапред да дадеме само еден краток вовед, да спомнеме што е тоа микробиом. Името кажува, станува збор за бактериите кои што се среќаваат во нашето тело. Порано мислевме дека се не толку многу на број, сега се испостави дека се неколку трилиони повеќе одо што се на број човековите клетки. Така што тие се во мнозинство во нашето тело, почнувајќи од кожата до внатрешноста на слузниците, ги има практично насекаде. Не само што се неколку трилиони повеќе, туку се и до 1000 видови. Сите придонесуваат на различен начин, сите на свој начин влијаат во балансот помеѓу нив и нашето тело. Имаат учество во сите човекови функции. Се претпоставува дека дури и имунитетот, па и функцијата на мозокот на еден или на друг начин, неговиот правилен развој, особено во периодот на раното детство, сето тоа на еден или на друг начин, сѐ уште истражуваме, е поврзано токму со микробиомот. На таа тема бидете со нас, денеска ќе разговараме со доктор Сајковски. Доктор Сајковски, ви посакувам добре дојде. Благодарам, фала за поканата и поздрав до сите ваши гледачи. Разговараме за една тема која што, еве, порано беше можеби не толку актуелна. Сите, нели, знаевме дека имаме бактерии во цревата и толку беше научниот дел за микробиомот. За денеска да стасаме до една точка кога, ако ги ставиме сите бактерии на едно место, отприлика да знаеме дека се до 2 килограми и дека всушност можеме да речеме дека тоа е еден екстра орган во нашето тело. Како можеме да процениме дека се добри тие бактерии? Или може ли воопшто од тука да почнеме бактериите да бидат добри во нашето тело? Па да, вие ја кажавте едната од главните суштини, дека секоја индивидуа, секој човек има негде 2, па некогаш и до 3 килограми од сопствената тежина кои отпаѓаат на микроорганизмите кои што живеат во нас и на нас. Да. Што е еден податок можеби релативно интересен е тоа е дека, на пример, кога би ги извадиле сите бактерии од еден просечен маж на 77 килограми, нели, висина 180 сантими, кога би ги извадиле сите и ги наредите еден до друг, два и пол пати ќе ја опшијат планетата Земја. Значи, ние во основа имаме, ние сме повеќе бактерии и вируси отколку човечки клетки, да. И тој систем на наша интегрирана функција, заедно со сите микроорганизми кои што ги имаме, у основа нешто што фактички ни обезбедува квалитетен живот или евентуално може да ни обезбеди, па да речеме, и подолг живот. Денеска, како што кажавте и во најавата, има многу студии кои што покажуваат дека треба да го фаворизираме колонизирањето со добрите бактерии, да ги крстиме така, добри или лоши. Ете, да ги поделиме на добри и на лоши. На пример, нели, ние сме слушнале, ајде да тргнеме од таму што ни е највпечатливо, секојдневието, јогуртот, кефирот. Тие ли се тие добри бактерии? Па да, знаете како, уште 1907 година Метинхоф ја дал тезата дека ингестија на млечно-киселински производи може да имаат позитивно влијание на имунитетот и на одбраната на организмот. Тоа се во основа тие производи кои што се добиваат од млекото, односно ферментирани производи, како што се јогурт и кефир, на пример. Меѓутоа, тука спаѓаат и други ферментирани производи кои што се ферментирани со такви млечно-киселински бактерии. Да. Сега, сигурно дека не е спорно дека од неговото откритие до ден денеска, во почетокот не се веруваше многу на тие негови откритија, како што и стално бива во медицината. Медицината, да. Меѓутоа, сега последниве десетина години толку многу студии излегоа, толку многу научни докази излегоа, што навистина не ставаат у ситуација да размислуваме да многу храни ги отфрлиме. Впрочем, ја морам, можеби сакавте прашање да поставите, али морам да ускочам со една работа, со една информација дека во основа проблемите во исхраната и нарушување на имунитетот кај човекот почнува со индустриската револуција, односно со откривањето на парната машина. Имено. Сега сме во четврта етапа на индустриската револуција и начинот на исхраната е многу сменет. Денеска луѓето, и од тогаш навака луѓето многу внесуваат големи количини на трансмасни киселини, големи количини на масти од онаа група на лоши масти, а не се внесуваат природните производи, да кажам, и овие млечно-киселински производи, па имаме нарушување на имунитет. Денеска гледате, едно од класичните нарушувања на имунитетот кај децата и кај возрасните се алергиите. Да. Денеска 21-виот век е време на алергија. Време на алергија. А ние зборуваме дека пробиотиците имаат позитивен ефект и на имунитетот и го подобруваат, и особено кај луѓето со алергии. Кои се тие улоги, еве така да речеме да ги наброиме, кои што се смета, нели, сѐ уште се нови, но се смета дека микробиомот има влијание? Го спомнавме имунитетот. Да, значи, пред сѐ, мора да напоменеме овдека, треба гледачите да знаат дека најголемиот дел од имунитетот на човекот е во цревата. Да. Ние го викаме во медицината тој систем галт систем, така се вика. Да. Значи, негде 70% од имунитетот на човекот е сместен во цревата, нели, во тој голем сегмент на телото. И сега комуникацијата помеѓу добрите бактерии и лошите, односно стимулацијата на имуниот систем, стимулација на, таму има неколку дела во имуниот систем кои што го стимулираат позитивните бактерии, тоа се тие бифидобактерии, лактобацилуси, бацилуси, они стимулираат имунитет врзан и кон бактерии и кон вируси. Да. Тоа е една од тие компоненти, а други компоненти се секако одбрана на организмот на површината на кожата, носот, слузницата, дишните органи и така натаму. Оти, нели, ако ги нема добрите, ако ги нема, како што се договоривме да ги крстиме, ако ги нема добрите бактерии, тогаш лошите ќе дојдат на нивно место и ќе направат штета. Па да, знаете, човекот имајќи, значи тоа, студиите покажале уште неколку многу интересни работи. Секој дел од телото на човекот, и бебето, уште и бебето, дури и бебето кога е во матка, секој дел од телото има различита структура на микроорганизми. На пример, на челото не се исти микроорганизмите како на шаката или како во дел од цревото. Цел тој сплет има функции, одредени функции кои што се битни во функционирањето на сите органи. Така да постои голема разлика во тој дел. А кога, на пример, ако вие дури и челото го избришете со дезинфициенс, дел од бактериите ќе изумрат, меѓутоа повторно за 7-8 сата се враќаат тие бактерии кои што треба да бидат. Кои што таму им е местото. Да. Можеме сега да отидеме и на следниот слајд и баш да разговараме за тоа што го начнавте, а тоа се потенцијално негативните влијанија, оти, нели, спомнавме дека има некои работи кои што влијаат негативно на микробиомот. Можеме ли да ги спомнеме нив? Да, значи, неколку клучни моменти кои што влијаат негативно на микробиомот е ова што го споменавме пред сѐ, начинот на исхраната. Така. Каде што, да речеме, самата исхрана ја нарушува микрофлората и микробиомот. Ексцесивното користење на лекови, особено на антибиотици, значи, големата употреба на антибиотици, начинот на животот исто така се компоненти кои што многу влијаат и еден од факторите за кои што многу се зборува денеска е царскиот рез. Значи, бебињата родени со царски рез имаат полош микробиом од децата кои што се родени спонтано. Тука ја отворивме сега цела една нова подтема, царскиот рез, и мислам дека тука многу можеме да разговараме. Прво да им објасниме на гледачите, би било добро, чинам, која е, зошто има толкава разлика помеѓу нормалното породување и царскиот рез по однос на микробиомот. Да, знаете, да го разберат тој момент. Знаете како, фактички, кога мајката ќе остане бремена, кога мајката ќе остане бремена, кај нејзе, уште кај плодот се појавува одредена структура на микроорганизми. И таа е различна уште кај бебето интраутерино, што викаме. Така. Меѓутоа, нормално, природата не знае дека раѓањето не познава друго раѓање освен спонтано раѓање. Имено. И кај мајката, нејзините родилни канали почнуваат да се спремаат за породување и бујаат тие позитивни бактерии. Кога ќе Ова ли е тој приказ, ако може да Да, тоа е приказ на различната структура на микроорганизми и кај фетусот, и кај мајката, на различити делови на телото. Така. При тоа, она што е најдраматично е да во родилните канали кај мајката бујаат, особено во последните 4 месеци од бременоста, позитивните бактерии, тие лактобацилуси, бифидобактериуми, бидејќи бебето кога ќе тргне да се раѓа, оно како брод, така, како на нов брод скокаат тие позитивните микроорганизми. И практично ќе го обвијат целосно. Значи, како се раѓа детето, природата замислила тоа да биде целосно, да биде, да го спремат за надворешниот свет. Така е. Значи, фактички бебето се спрема за надворешниот свет. Кога ќе се роди така бебето со спонтано породување, тоа се полни со лактобацилуси кои што почнуваат понатаму да бујаат, да се делат, да се множат во устната шуплина, во носот, на кожата, во си ги наоѓаат веќе местата, да. Своето место каде што треба. Но кога бебето ќе се роди со царски рез, на пример, така, таму веќе колонизацијата на телото на бебето е со оние бактерии кои што се наоѓаат во околината, а тоа се доминантно стафилококи. А, така. Значи, и кожата, да. Проблемите почнуваат. Почнуваат проблеми. Значи, кожата на родителите, која што најмногу има стафилококи, околината кај што се раѓа, медицинскиот персонал, да, да, да. Сестри, лекари и така натаму, и фактички нема бујање на позитивните бактерии. Е, сега, зошто е тоа битно? Знаете, царскиот рез, ја не сум против, далеку од тоа, мислам да не немаме дилема за тоа. Кога треба. Да, сигурно. Меѓутоа, она што се случува, тоа е најраширената хируршка интервенција во светот. Да, можеме и претходно и следниот слајд да покажеме. Мислам дека имаме и статистика на едно место значи, покажано. Тоа е најраширената хируршка интервенција во светот и тоа е интервенција која што денеска веќе 35% од децата во светот глобално, така, се раѓаат со царски рез. Микробиомот кај децата кои што се раѓаат со царски рез, фактички бебето не е спремно, да, да се развие целиот имунитет кај нив. Еве, на овој слајд, на пример, се гледа колку е битно, да, значи, од раѓање во тек на првата година од животот, развивање на целиот тој микробиом. Дури тука многу е битно дали детето после раѓање било лекувано на одделенијата за интензивна нега, дали примало антибиотици, дали мајката примала антибиотици и кога е воведена дохрана понатаму во неговиот живот меѓу четврти и шести месец. Така да, тој цел микробиом расте, се развива и најбитни се 1000-те дена од животот. Првите 1000. Да, првите 1000, меѓутоа во нив се рачунаат и 270 дена за време бременост. А, така. И кога тоа ќе се обезбеди, значи цел тој ланец кој ќе се обезбеди, ние можеме да очекуваме да имаме дете кое што има добро развиен микробиом и со кој што утре може да се бори со низа инфекции. Знаете, ова се повеќе фактори кои што влијаат во тие 1000 дена. Значи, од една страна исхраната на мајката, од друга страна исхраната на бебето, да, од трета страна влијанието на надворешните фактори, ние велиме епигенетика, значи епигеном, така, епигеном, кои што имаат влијание. Тоа ви е, еве, една мала информација за гледачите, на пример, порано беше многу тешко и многу скапо да си го одредите својот генетски, да, код комплетно. Да. Денеска тоа и не е така скапо. Така. Можете да си ја видите генетиката и може да утврдите дека вие имате геном, на пример, за карцином на дебело црево, на пример зборам, или за карцином, така, на дојка кај жена. Меѓутоа, дали ќе ја добиете утре во животот, тоа не зависи само од геномот, зависи многу од надворешните фактори. Имено, имено. Значи, таа епигенетика што ја викам. Епигенетика, да. А ние сакаме во педијатријата децата да ги спремиме уште пред раѓање и во раѓање и после раѓање во тие први 1000 дена со микробиом кој што ќе го подигне нивниот имунитет. Да, и знаете, тука како што ги кажавте сите овие убави, навидум едноставни работи, меѓутоа многу важни. И луѓето некако може да ги пренебрегнат, честопати е добро да, еве го, се роди вака, на пример со царски, па пак е здраво детето. Нели? Ама тоа е премногу упростување на работите. Не, тоа е навистина многу упростено. Значи, не е така. Апсолутно. Јас дури исто така би сакал да апелирам, на пример, таму каде што навистина треба да се спроведе царски рез, апсолутно мора да се спроведе, тука нема Ама си има нема дилема. Медицински, нели, Да. индикации, тоа е медицинска. Меѓутоа, тоа е зголемениот број на царски резови, па и кај нас во Македонија, Македонија е негде со 36, 37% од сите раѓања се царски резови. Така. Значи, тоа е предизвик за нас сега педијатрите. Значи, ние треба бебињата да ги спремиме и да им дадеме да пијат да, као суплемент зборам, да, пробиотици. Значи, еве и ние во болницата од кај што ја доаѓам, во Аџибадем Систина, на секое бебе кое е родено со царски рез, од втори ден им даваме Lactobacillus reuteri Protectis како форма на пробиотик кој што треба да го подобри цревниот имунитет и флората на ниво на цревото. И тоа е нешто што оди кај секое бебе што е родено со царски рез, сигурно докажано во тек на првата година, а ставовите на ЕФСА веќе кажуваат, тоа е Европската агенција за безбедност при исхрана, безбедност на храна, дека веќе и во втората година треба тоа да се користи. Тоа се трудови кои што ги извадија или ги покажаа на светлина луѓе, двајцата луѓе во Европа кои најмногу се бават со пробиотици, тоа е професор Савино од Италија и професор Свајевска од Полска. Така. И сега по нивните сите тие анализи, препораките доаѓаат дека треба децата да ги примаат. Да. Би сакал тука да го, пред да преминеме на другите делови од темата, да го потврдиме овој дел од разговорот за царските резови, бидејќи е многу важно и некако како епидемија станува се повеќе и повеќе, дури и надвор од медицинската пракса како што би требало да биде. Јас како коментар би додал дека ако ги земе човек бројките од болница до болница во Македонија, без разлика дали приватни или јавни, ќе види драматични разлики. Апсолутно. Значи, ќе види некаде од 15-20%, како што пред неколку години беше Штип, Штипската болница имаше релативно ниско, да речеме, број на... Ја исклучувам гинекологија, клиниката за гинекологија, бидејќи таму доаѓаат многу деца кои што мора да бидат со царски рез. Така е, да. Кај нив е специфична работата. Меѓутоа, имате таму да биде 20-тина посто како што е Штип и имате други болници, без да ги именувам, кои што достигаат и до 80%. Знаете, Медицински не може тоа да е оправдан. Значи, нема начин. Официјалните податоци кои што доаѓаат од Министерството за здравство и секоја година излагаат, нели, нормално, покажуваат еден интересен тренд. Македонија е држава во која драматично опаѓа бројот на живородени деца, односно на деца што се раѓаат. Тоа знае сите. Да. Значи, паднати сме под 22.000, иако, да речеме, после Втората световна војна имаше 66 до 68.000 раѓања, на пример, во Македонија. Значи, бројот на деца што се родени опаѓа страшно, но јас имав едно предавање за квалитетот на неонаталната служба, во странство беше тоа, во Македонија, и официјалните податоци на нашето Министерство за здравство покажуваат еден интересен тренд. Јас тоа можам и да го споделам со вашите гледачи. Тренд во кој што драматично опаѓа бројот на деца родени со царски рез во приватните породилишта, четири колку што ги има во Македонија, а драматично расте бројот на деца родени со царски рез во државните родилишта. Да. И дека многу бргу во наредните неколку години тие ќе се спојат, ќе се изедначат, најверојатно. Да. Мислам, тоа се податоци кои што нормално Министерството треба да ги искористи во однос на кампањи кои што треба да се прават понатаму. Меѓутоа, да не навлагам во делот каде што се гинеколозите, нели, акушерите, они си знаат најдобро кога и како треба да се направи, ако треба, кој тип на породување, како, тоа не е спорно, апсолутно, но оваа ситуација е предизвик за нас да ускочиме порано и побрзо со суплементација со пробиотици. Со пробиотици. Е, сега едниот дел од прашањето за микробиомот кај децата го затворивме. Царскиот рез. Да преминеме на другиот извонредно значаен дел. Тоа е доењето. Како влијае доењето врз развојот на добрите бактерии? Уф, морам да ви кажам, тоа е една тема која мене Неколку емисии. Објективна, да, знаете како, мене таа тема толку многу ме гаѓа затоа што ние како педијатри сегде нонстоп збориме дека треба да се промовира доењето. Од многу причини, затоа што не постои поприродна храна од мајчиното млеко. Значи, се друго што ќе ставите во игра да му дадете на детето е нешто што е приправено. Впрочем, вештачките млека се правени или од кравио или од козјо млеко. Да. Ние сме тип специфични, сорта специфични млека. Значи, мајчиното млеко го содржи целиот имунитет на мајката. Пред се. Да. Содржи непобитно најдобра форма на пребиотски структури, мали јаглени хидрати, кои дури сега почнуваат големите фабрики, пробуваат да ги добијат хемиски. Па да ги додадат. Па да ги додадат на вештачките млека, меѓутоа во основа нема болја храна од мајчиното млеко. За многу аспекти. Едноставно, таа е најдобро толерирана. Впрочем, чисто ради една вака мала илустрација, ние кога имаме бебе кое е на доење, им викаме на родителите: „Видите, вашето бебе може да кака 10 пати у денот, а може и 10 пати да не кака.“ Све му е дозволено. Меѓутоа, она што е многу типично, што морам да го напоменам, дека во мајчиното млеко има пробиотски култури. Повторно, овој лактобацилус ройтери, да, значи, природата се, тој лактобацилус ройтери протектис е најден во мајчиното млеко. Затоа и наш став е, ако мајката е породена природно и бебето е на вештачка, на природна исхрана, пардон, тогаш нема потреба да се суплементира бебето со пробиотици. Но ако бебето е на вештачка исхрана, ако е породено спонтано, повторно треба да се суплементира со лактобацилуси. Така да, тоа е нешто што ние, што треба да направиме. Ние мораме да му обезбедиме на бебето адекватен микробиом во телото, во гастроинтестиналниот тракт, за да може да се развива имунитетот. Впрочем, тие позитивните, тие пробиотици за кои што зборуваме, они лачат повеќе субстанци во цревото, кои што се позитивни и добри субстанци, како што се, на пример, лактична киселина, ацетична киселина, кои што ги уништуваат патогените бактерии. Или реутерин, на пример, кој што ги уништува исто така патогените и обезбедува раст на добрите бактерии. Значи, фактички млекото прави еден баланс, уништува што не треба да се развива, стимулира тоа што треба да се развива. Тоа што у суштина треба да се развие. Така да млекото, мајчиното млеко ни е, не знам, злато вреди, како да кажам, у основа. Да, да. Сега да ги потсетиме гледачите за првите 6 месеци, за периодот колку може да дојат, колку општите препораки за доење? За доење. Па да, сигурно. Значи, видите, доењето е процес кој што треба да трае година дена. Значи, мајчиното млеко детето треба, нормално со воведување на дохраната, односно воведување на кашичките, се намалува бројот на подои во тек на денот. Меѓутоа, факт е дека доењето е нормален процес во тек на првата година од животот. Е сега, клучни се првите 4 до 6 месеци. Ексклузивниот период. Ние секогаш велиме дека имаме, значи, дохраната е индивидуален приод кај секое дете, меѓутоа во првите 4 до 6 месеци треба да имаме ексклузивно доење. Значи, доењето да е основа на исхраната, не вештачки млека или други некои типови на млека, така? Да. А зависно од растот на детето, почнува дохраната меѓу четврти и шести месец, според препораките на Европската агенција за безбедност при исхрана. Тука можно е да се случи, а и честопати се случува, од желба искрена, искрена желба на мајката, на семејството за побрзо да напредува детето, малку и да се подзабрза додавањето на храна. Па наместо да биде околу четврти, шестиот, како што вообичаено очекуваме, некако како да почнува се повеќе и повеќе тренд. Дали сега мајките се стимулираат една со друга, гледајќи на Facebook што се случува, па други дале порано, па ако дала другата порано да дадам и јас. Не знам дали е така, но се чини дека се почесто и почесто се порано се дава. Да, знаете, тој дел, значи, тој дел треба да е многу индивидуален. Значи, зависи од дете до дете, како напредува, колку напредува, каков му е микробиотот, како е родено, нели, па каков му е микробиотот. Така. Значи, ние сега денеска во медицината имаме извонредни оружја. Ние можеме микробиотот преку столица, цревниот микробиот да го детерминираме и да одлучиме дали треба детето да почне со дохрана или не. Така да, не треба да се држиме строго до шаблон, значи, тоа се препораките суштински, меѓутоа, она што мене лично ме плаши како педијатар, тоа е сепак краткото доење. Да. Значи, сепак, и покрај сите кампањи кои што се преземени и од Светска здравствена организација, и од сите УНИЦЕФ, и од Министерството наше, мислам, уопште во светот, нели? Да. Сепак не е битно зголемен бројот на, е зголемен, ама не е битно зголемен процентот на деца што се доени. И тука е тоа, тој проблем на мајките убедени дека немам доволно млеко. Да, да, тоа се делови од проблемите. Да, необјаснување можеби на основниот механизам на стимулација на создавањето на млекото, дека самиот процес на доење всушност го стимулира. Да, во основа она што го велиме rooming in уште во старт, кога бебето ќе се роди веднаш да се стави на града, значи тоа се тие први стимуланси за продукција на млеко кај мајка и цело време присуство на контакт мајка и дете. И уште еден податок кој што е многу битен, многу често нашите родители не им даваат на децата да плачат. А морам да ви кажам дека плачот е еден од стимулусите кај мајката да дојде до продукција на млеко. А, така. И, значи, почнува да плаче и почнуваат луѓето да даваат вештачко млеко со цуцла. Тоа би било по принцип грешка. Да, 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 да. Значи, треба да го стимулираме доењето, мајката треба да е многу релаксирана, мирна и она што ги советуваме стално мајките, тоа е да прво, не прават диета во првиот месец после породување, затоа што млекото е битно, зависно. И до првите 6 месеци според некои препораки. Па, значи, и до 6, да, али во принцип, првиот месец е особено важно млекото од исхраната на мајката. И второ што ги советуваме, и сега отворено ќе им кажам, не користите, додека доите, не користите силни парфеми. Мајките може да се бањаат и три пати и четири пати на ден, пошто, нели, доењето, да. Меѓутоа, не користите јаки парфеми, затоа што бебето си ја препознава мајката по мирисот на нејзината кожа. И оно е најмирно кога мајката ќе го земе во раце, го осеќа мирисот на кожата, затоа немојте да користите јаки парфеми, особено не цветни, нели? Детето ќе се изгуби, нема да знае кој е кој. Да, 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 да. Тие, еве, зборуваме, тоа е интересно. Толку многу време ни требаше како наука за повторно да се вратиме назад, да ги докажеме доењето, спиењето, бактериите, значи најелементарните работи, основните работи, толку време помина, ама и можеби е друго, доктор Сајковски, тоа е па и еден доказ колку ние си имаме цивилизациски одвоено од тоа што ни е нормално. Тоа да, дефинитивно сигурно. Значи, ќе се вратам на она што го спомнавме, значи, со почетокот на индустриската револуција и оваа посебно последнава четврта етапа, оваа компјутеризација и роботизација, ние во основа сме одвоени многу од природата. Вие денеска гледате дека многу малце луѓе јадат класична сирова храна. Храната е многу термички преработена. Не дека не треба да се обработува, нели? Ама вие знаете, еве и сигурно сите знаат дека кога термички обработувате храната, 70% од минералите и витамините се разградуваат. Или да речеме, има еден податок кој што е многу интересен, кога ќе уберете еден портокал од дрво, он има во себе во еден портокал 180 милиграма С витамин. Кога ќе отстои, значи кога ќе се убере, после се чува по маркетите, он е исто кисел, ама нема више С витамин, тој е разграден. Така. Сакам да кажам, ние се отуѓивме од нормалниот начин на исхрана. Сега има нормално и нови трендови околу исхраната, нели, веганството, вегетаријанството, некои други типови на исхрана и сега се појавуваат современи промени кои што ние треба да ги пратиме. Да, и заради тоа некогаш и ме чуди, луѓето мислат дека е природно да се јаде тоа што го има такво какво што е, па да одиме во друга крајност и да се одбиваат суплементите. Не дека сега да испадне дека јас сум поборник, некој да мисли на XY компании или суплементи, но факт е, на пример, дека ако земеме едно јаболко сега и едно јаболко пред 100 години, концентрацијата на минералите кои што во земјата ги имало, а сега ги има во него, едноставно исцрпени се. Тој индустриски начин на производство довел и храната да е подефицитарна. Да, знаете. И за витаминот К така е отпорот, нели, се создава дека не давајте. Да, тоа е ново. Уште еден нов тренд на против. Да, тоа е ново. Знаете како, морам да го споменам и К витаминот, а и ова другото што го споменавте. Вистина е дека индустриализацијата доведе до тоа да фактички производството на вештачките млека во минатиот век доведе до тоа да мајките почнат помалце да дојат. Така. Меѓутоа, од друга страна, внесувањето на суплементи, прашањето дали треба да се внесат суплементи е многу тривијално. Да. Морам да ви кажам. Затоа што она што ние денеска го внесуваме као храна е во основа со многу ниско ниво на витамини и минерали. Именно. Значи, вие одите на пазар, купувате производи кои што се богато третирани со пестициди, органофосфати, хербициди, со разни хемикалии, на кои што им се уништуваат оние нутритивните карактеристики. Карактеристики. Кога тие се веќе уништени, телото останува без доволен внес на витамини. Впрочем, еден од типичните примери ви е Македонија и Д витаминот. Ние сме земја во која што ако правите анализа кај децата, па и кај возрасните, ќе видите дека нивото на Д витамин е многу ниско. На дневна основа да се среќаваме. А Д витаминот е или го добиваме од сонце, или го добиваме од храна која што е богата со Д витамин, тоа се повеќе сега риби кои што имаат, морските риби. Но во споредба со сонцето е Да, тоа е многу малку. Многу малку. А исто така и со К витаминот. Ние борба водиме сега, нов тренд е во кај младата популација, тренд да покрај оној антивакцерски покрет, сега и анти-К витамин покрет, да не се дава К витамин, затоа што К витаминот може да доведе као наводно до појава на некои малигни болести. Тоа е небулоза која што ја една од најголемите небулози, морам отворено да го кажам ова, затоа што К витаминот се дава кај сите новородени деца во светот. Години, години, со години, години, да. Повеќе од 35, 40 години. Од друга страна, ако не го дадете К витаминот после раѓање и сега по новите препораки од осмиот ден као капки преку уста заедно Д витамин и К витамин, така, во таков случај може да се појават состојби на така наречен доцен К витамин дефицит, во кој што смртноста е до 70%. Значи, децата добиваат крварење, одеднашка крварат у мозок и добиваат крварење и од тоа крварење или ќе умре или ќе остане со трајни последици. Сега, зошто да не му дадеме К витамин? Мислам, јас, еве, чисто вака информативно, имаше минатата година во Србија неколку смртни случаи такви, има и кај нас. Меѓутоа, лекарите кои што не препорачале давање на К витамин се сега на суд, едноставно затоа што треба да го препорачаме да го дадеме. Да. Одговорноста дали ќе го даде после на родителот, тоа е веќе друга тема, нели, етика во тој дел. Јас во однос на Д витаминот, К витаминот, ја лично, мислам, и во однос на овие проблеми, чак и антиваксерските проблеми, имам повеќе интервјуа дадено и по телевизии, и на портали, као што се Панацеа, Педијатар. Значи, портали каде што, еве, и луѓето, ако сакат, може да прочитаат, може да ми се обратат, да постават прашања. Значи, нема никаков проблем во тој дел. Меѓутоа, ја ги молам луѓето да се држат до медицина базирана на докази. Именно. Така. Значи, нема подобро од тоа. Да, да. Микробиомот, ако го пак отвориме како тема, да се наврати. Со вас се можеме да разговараме на се што е поврзано со педијатријата. Но земајќи го микробиомот како денешна тема, зборувавме за царските резови, зборувавме за доењето. Еден интересен момент е разболувањето на децата во рана возраст. Нели? Да. Нешто што мислам дека е многу интересно да го слушнат родителите, бидејќи се плашат ако детето често им се разболува до 2 до 3 годишна возраст. Да. Да го објасниме тоа. Значи, тоа мора да го, значи, одма мора да го дефинираме уште од моментот на концепцијата. Да. Морам од почеток да го кажам. Имено, кога ќе дојде до концепција, значи, кога ќе се оплоди јајната клетка. Така. Првата, зачнувањето. Зачнувањето се вика зигот. Да. Кога ќе се формира зиготот, он носи пола генетски материјал од таткото, пола од мајката. Пола од мајката. Таа половина од таткото е страно тело за мајката, и мајката, прво што се случува кај неа, паѓа еден дел од имуниот систем што се вика TH1, имунолошки систем, за да не го отфрли плодот. За да може да остане во, да може, да. Истото е со плодот. Оно, за да не ја отфрли мајката, има многу низок TH1 систем, имунолошки систем. Така. Кога ќе заврши бременоста, кога ќе се пресече папочната врвца, кај мајката се враќа назад TH1 системот за 24 до 48 часа. Толку брзо? Многу брзо. Да. Кај децата треба 6 години да дојде на 50% од оние што го имаме ние. О, колку многу време, значи, колку време. Тоа е време во кое што имунолошкиот систем зрее. Е, тука е зреењето благодарение потпомогнато од пробиотиците кои што децата треба да ги примаат во исхраната, кои што пак го стимулираат создавањето, тој TH1 систем го стимулираат. Да. И вие денеска имате, на пример, трудови кои што покажуваат дека деца кои што одат во градинка имаат за 60 до 70% помалку инфекции отколку деца кои не примаат пробиотици во градинка. Да. И само да напоменам ова, видите, зашто е тоа интересно. Човекот живее во заедници само 20.000 години. Да. Ние градинките ги имаме негде 200 години, мислам, не кај нас, али во светот. Едноставно организмот на бебето се уште не, на детето се уште не може да се прилагоди имунолошки, Така. за да се бори од инфекциите. Меѓутоа, ако погледнете денеска во Финска, во Шведска, во Норвешка, во скандинавските земји, децата ги пуштаат да играат во кал. Да. Зашто? За да се зголеми активноста на TH1, значи да имаат малце почесто инфекции, Така. за да се стимулира TH1, а да се намали тој TH2 кој што може да доведе до појава на алергии и дури автоимуни болести. Така да не се плашат родителите. Да не се, тоа е, нели, ако можеме и квантитативно, бројчено да им кажеме до колку пати за едно дете во првата годишна возраст, во втора, до трета, колку пати во годината да прифатат дека детето се разболело, нели, течело носе, која е таа фреквенција која што може да ја сметаат дека е во ред, дека не е проблем, нека се разболува, значи. Да, апсолутно, негде шест до осум пати годишно децата може да развијат разни типови на настинка, лесна вироза, нели, понекогаш и некоја лесна бактериска инфекција. Особено во периодот, да речеме, еве овој сега, па и тој што помина, и декември, јануари, февруари, кога е грипот. Па макар и еднаш месечно, малтене може да дојде, да не се паничат, особено помладите родители. Знаете, ние, најголемата борба во тој дел ни е да им објасниме на родителите, значи, они прво реагираат кога ќе направи некаква инфекција, настинка, и кога ќе се качи температурата. Првата борба е со родителите да им објасниме дека температурата е нормален одбранбен механизам. Да, и корисен во моментот. И дека е корисен и дека детето до 38,5 не смеат да дадат лек за симињење на температурата, затоа што во моментот кога ќе почне да се качува температурата, тоа е тригер фактор за имунолошкиот систем, да ослободи повеќе од 3 милијарди леукоцити кои што идат на местото на инфекцијата. А, и да го решат проблемот. Ако вие му дадете на вашето дете под таа температура да пие лек за симињење на температура, тие нема да се ослободат. И онда се јавува што викаат американците lazy immune system, нели? Детето прави инфекција, систем, да, така, и не се брани. А нашата поента е да го оставиме да се брани. И втората битна компонента е да не форсираме непотребно антибиотици. Значи, ако се работи за инфекција која е класично вирусна, давањето на антибиотици навистина нема логика. И плюс ршум ќе ни направи на овој микробиом за кој што толку грижливо се грижиме да го создадеме. Цело време се бориме да го имаме и одеднаш можеме со еден поширок спектар да направиме, значи, што би рекле, русвај во гастроинтестиналниот систем. Зошто ова го зборуваме нонстоп? Видите, антибиотиците доаѓаат, терминот антибиотици доаѓа од грчкиот збор антибиос, против живот. Така. А пробиотиците доаѓа од старогрчките зборови пробиос, за живот. Да. Значи, тоа е основната разлика во тие две компоненти. За жал, кај нас, сега, не се тоа само родителите, тука сме и ние како лекари, така, до некаде виновни во цел свет, нели? Колективно, некако прелесно се пишуваат антибиотиците, дури и во фаза на вирусни инфекции. Кога го спомнуваме ова со антибиотиците, ова сакам да го поврзам со прашањето пред малку за суплементите. Така. Значи, ние треба да им даваме на децата одредени суплементи кои што ќе го подигнат имунобиолошкиот систем. Впрочем, ако ги земете податоците од Соединетите Американски Држави, главни причини за смрт во САД не се ниту ХИВ сидата, не е ниту сообраќајните несреќи, не се ниту убиствата. Главните причини се превентибилни болести, кардиоваскуларни, пневмонии кај постари лица, понатаму други болести кои што се врзани, малигни болести, значи состојби кои што можат на некој начин да се превенираат. Да. И тоа е тоа за кое што го спомнавме убаво и многу убаво го објаснивте, за таа презаштитеност на децата, која што уште, нели, ја нарекуваат синдром на стаклено ѕвоно, кога детето ќе го стават под стаклено ѕвоно и не може да се изложи на бактериите кои што му требаат да го дразнат имуниот систем, да нема толку алергии, да нема автоимуни болести, да нема многу посериозни болести. Значи, ја топло им советувам на луѓето, пуштите ги децата, нека играат на земја. Да. Значи, они треба да се испрљаат. Да. Треба да се запознаат со микроорганизмите. Тие деца ќе бидат поздрави. Или, на пример, изнесите ги надвор, прошетајте ги. Знаете, забрана за изнесување надвор. Дувне ветре малку и крај. Ако е температурата под минус 23. До минус 23 треба да излага секој ден надвор. Е, под минус 2, да, тоа се двете многу убави работи кои што ги кажавте, кои што чинам. И тоа, како нашите луѓе треба да ги слушнат, еве, за температурата, за излегувањето, за ставање капи на 25 степени на деца. Не, не, тоа капи, ја имам еден покоен учител кој што имаше обичај, кој ќе му дојдеа во амбуланта бебиња донесени, капите и чорапите им ги зимаше он и ги ставаше и правеше колекција. Да. Им ги одземаше. Едноставно, да, едноставно нив не им требаат капи и чорапи. Децата не се родени со капи и чорапи. Да, тоа и сум ве слушал и ми остави впечаток и на друго место кога го кажавте. Баш тоа впечатливо за тоа дека ако вие сте облечени на еден начин, тоа не значи дека детето треба да биде два пати повеќе наоблечено од вас. Апсолутно, знаете, и тоа е исто една тема која што е многу битна. Децата трошат негде шест пати повеќе енергија од нас возрасните. Значи, они внесуваат, ако као бројка, ако сакаат да им кажам на гледачите, 120 калории по 1 килограм телесна тежина. Замислите, маж кој што има 80 килограми треба денеска да внесе 9600 калории. Значи, ако внесува секој ден 9600 калории, знаете за месец дена што ќе се деси со него. Толку е од него. Меѓутоа, децата и ги трошат. И ги трошат. Кога ги трошат, ствара енергија. Ослободуваат топлина. Така да, бебињата треба да се поразголени. Колку се облечени родителите, помалце од нив. Да. Наједноставно, вака. Наједноставно, да. И за ова морам да го подвлечем што го кажавте за телесната температура, да не се реагира при 38,5. Да, греот е, стварно. Да. Ова се, знаете, за луѓе што ги знаат овие информации, ќе кажат, ама добро, сега да не се повторуваме. Мораме да се повторуваме. Апсолутно. Основата на јавното здравје е да се повторуваме. Оти доаѓаат нови генерации, луѓе што го знаат тоа, мислат дека го знаат и тоа е тоа. Но доаѓаат нови генерации. Годинава ќе бидат родени нови 20.000 деца. Тоа се, барем еден добар дел од нив се првородени. Тоа се нови илјадници мајки. Да, и нив мора да им се објасни. Апсолутно, ја мислам дека медиумите имаат голема влијание во тоа. Позитивно влијание, сакам да кажам. Го гледам слајдов, сакав да кажам дека, сакав само да се дополнам колку може да има позитивно или, да речеме, негативно влијание. Да. Дали треба да се користат суплементи, прееска го споменавте, меѓу кои пробиотските суплементи? Ја ги молам семејствата пред да се одлучат да користат суплементи, да добро се консултираат со својот педијатар. Да. Затоа што вие имате еден спектар на На пазарот има се. Имате се и сешто. Да. Значи, нема, значи, добро консултирајте се со својот педијатар, они знаат најдобро, мислам, ние знаеме најдобро, така да кажам, нели? Кој за што е учел Да, сега? Не, али кој пробиотик му треба на детето? Така. Оти имате пробиотици кои се добри кај деца кои што имаат пролив, има пробиотици кои што имаат инфекции на уста, имате за имунитет. Значи, многу е битно да се направи консултација во тој дел. Во таа гледна точка да спомнеме, на пример, уште еден момент за изложеноста на бебињата и на децата општо со милениците. О, тука има, тука уште ова да речеме, па да го привршиме разговорот за микробиомот. Кога сме кај милениците, еве, оваа слика ја гледам со кучињата, значи, знаете, кај пробиотиците, само уште ова да го кажам, Да. вие можете дома да чувате дога, а можете да чувате и пинч. И едното е куче и другото е куче, ама немаат иста функција, не се хранат исто, не се исти, нели? Или кажете и на вашата ќерка дека iPhone 3 е болji од iPhone X. Не е така. Нели? Нема да памети. Меѓутоа, кај миленичињата е едно многу интересно прашање, значи, чувањето на одредени сорти на кучиња е многу позитивно за психолошкиот и менталниот развој на децата. Дури денеска имаме одредени сорти на кучиња кои што во медицината ги користиме за помош и лекување кај деца со церебрална парализа и со аутизам. И улогата на миленикот дома може да е многу голема. Меѓутоа, мора да се напомене дека треба хигиена. Така. Значи, сепак кучињата треба да се држат хигиенски, со добри навики, затоа што, видите, не можат они туку така да пренесат некој голем број на болести на децата, меѓутоа, сепак со оглед на фактот дека идат надвор внатре, сепак треба да имаат добра хигиена. Така. Доктор Сајковски, со вас можеме многу да разговараме. Ви благодарам многу што одвоивте време, што Благодарам на вас. Мислам дека темата за микробиомот е многу значајна, за имунитетот на дечињата одговоривме многу важни работи. Во следна прилика пак ве канам и ќе разговараме повторно. Ви благодарам. Ви благодарам и вам. Ние продолжуваме понатаму. И како што кажавме, јавното здравје бара повторување, бара некои работи кои што се многу важни, ако веќе ги знаете навидум тривијални, но воопшто не е така, истите да бидат повторувани повторно, повторно и повторно. Впрочем, во најразвиените земји во светот, денеска, додека разговараме, ќе видите дека има кампањи за миење раце. Иако станува збор за најразвиените земји во светот, тие секоја година повторно и повторно ја истакнуваат важноста за тоа дека треба да се мијат рацете и да се одржува хигиена. Колку повеќе треба да зборуваме пак на овие теми како што се здравјето на децата, имунитетот на децата, како тој треба да се развива и како да го поддржуваме. Голема благодарност до вас, голема благодарност до Авицена и до Алкалоид, бидејќи го овозможија овој наш проект. Се гледаме во следната прилика.